Драги гледачи, добро вечер. Ова е новото издание на емисијата за македонските работи. Но пред да ви го представам мојот гостин и темата за која што ќе разговараме, би сакала да ви се заблагодарам за поддршката која што ја давате за оваа емисија, бидејќи ја концепиравме да прозвучи научната мисла низ етерот. Со оглед дека во ова орвеловска демократија многу малку има простор за науката, оваа емисија е една светла точка која што се обидува да ги прикажи сите достигнување на македонската наука. Вечерашен мој гостин е човек кој што потекнува од филозофскиот факултет, поточно од групата за археологија, но пред да бидам официјална кон него, би сакала да кажам дека ние долго време се познаваме, Бошко, да. А почнавме да учиме во Центар во училиштето Ленин, па продолживме во Јосип Броз гимназијата, да. А мојата сестра учеше со тебе, а твојата сестра пак работи со мене. Така да ние сите четворица потекнуваме од Центарската школа, меѓутоа ја завршивме Хуманистичката школа на Филозофскиот факултет. И добро вечер за професор доктор Бошко Ангеловски. Здраво, живо, мој драг пријателу. Добро вечер, Наташа. Благодарам за поканата. Поздрав до вашите гледачи. Нашата тема вечерва ќе ја распостелиме и ќе разговараме за историјата на Античка Македонија. Особено е специфична темата. Ќе зборуваме за оружјето. Особено ако Античка Македонија била велесила во своето време, секако дека било потребно таа сила, таа експанзија да се изрази преку оружјето. Јас ја имам и книгата, која што денеска ќе ни биде повод за разговор, тоа е оружјето во Античкото кралство Македонија. Бошко, мене ми беше многу интересна оваа тема, со оглед дека, читајки ги страниците, забележав дека не е многу работано на оваа тема. Точно така, книгата практично ги сумира за прв пат, го сумира целиот досегашен материјал кој што се наоѓаше во музеите низ нашата земја, кој што никогаш практично, со исклучок на неколку примери, никогаш не бил систематски обработен според онаа методологија, нели, за обработка на оружјето со сите негови специфики и карактеристики. Туку едноставно било само парцијално, било само парцијално споменувано во контекст на некоја пошироко обработувана тема археолошка, така да книгата е за прв пат го обединува целиот тој материјал и представува една солидна основа за сите понатамошни, би се рекло, истражувања. Даден е во воведниот дел од книгата еден осврт на сите досегашни достигнувања во поглед на проучувањето, кој што, како што напоменав, сепак се парцијални, освен неколку студии кои што исто така се користени како референтна литература во припишување на книгата, особено студиите кои што се однесуваат на обработката на македонскиот тип на шлемови, ова штитови се извинувам, откриени на локалитетот Висока Бонче, односно кои што потекнуваат од локалитетот Висока Бонче, каде што се наоѓа една гробница од македонски тип, како и една студија која што се однесува за еден македонски тип на шлем, кој што е, има многу блиски аналогии со шлемот откриен во гробницата на Филип II во Вергина, кој што потекнува од локалитетот Исар Марвинци. Понатаму... Извини, те прекинам, само сакав да кажам дека ти ни подготви фотографии во текот на нашиот разговор, тие ќе се движат,
како еден вид илустрација на она што ќе го говориме, па ако треба и специјално ќе се задржиме на една од тие фотографии. Јас би сакала најнапред да ја запознаеме публиката кои се историските предуслови да се појави ова античко кралство Македонија. Во првиот дел од книгата е даден историски осврт, односно осврт на историските прилики, кои што на еден начин го предиспонираат тој почеток на тој период на јакнење на македонската држава, и во тој контекст би се осврнал на неколку македонски кралеви пред Филип II и Александар III, со кои што нели таа воена реформа и организација на војската и иновативноста во поглед на оружјето и вооружувањето ќе достигне кулминација. Во тој контекст би го спомнал Александар I, кој што владее од почетокот на 5-тиот век, 498-та, 454-та, неговото владење се поклопува со персиската инвазија нели на Грција, и според историските извори, поточно Анаксимен, на него му се препишува создавањето на тешката македонска пешадија, така наречените пезетери или пезетерои, кои што на почетокот биле вооружени според грчкиот концепт на вооружување, односно според вооружувањето на тешко вооружената грчка пешадија, така наречени хоплити. Меѓутоа, тој податок не би можел да се земе целосно и безрезервно, со оглед дека имаме еден друг податок, кој што би се рекло се спротиставува на овој извор кој што го дава Анаксимен, а тоа е податокот според кој што Ситалк, одрискиот крал, за време на воениот поход во 429 година, кој што поминува нели и низ нашиве краишта, во тој период, тој период на владењето на Пердика II, во тој период македонската држава, односно македонското кралство, во најголема мера се подпирала на силата на конјаничката војска, така да тој податок не би можел да се земе безрезервно, односно да се поврзе создавањето на пезетероите со Александар I. Ја забележав дека ти користиш различни видови на извори, што е дел од нашата работа, материјални, пишани, но и нумизматички. Особено тоа го забележа во однос на Александар I, каде што го третираш тој дел. Токму така, значи, покрај историските извори кои што ја опишува таа најрана историја на античкото кралство Македонија, па се до крајот, посебно со акцентот нели на периодот на владењето на Филип II и на Филип III, се издвојуваат Диодор, Аријан, Квинти и Руф, понатаму Плутарх, Анаксимен, покрај историските извори, кои што практично и не даваат некои големи суштински податоци во поглед на типовите на оружјето. Целата таа представа е надополнета со, се разбира, археолошкиот материјал, меѓутоа и ликовните извори на кои што е представено оружјето, кое што би можело да се атрибуира според спецификите како оружје на македонската војска. Во тој контекст се и монетите кои што ги кова, прв почнува да ги кова нели Александар I, каде што на реверсот се представува конјаник со две копија, која што е стандарден дел од вооружувањето на конјаниците, меѓутоа и на пешадиците во таа рана фаза пред оние реформи кои што ги спроведува Филип II. Понатаму, после него, речиси на монетите на сите следни кралеви, па до последниот Персеј, имаме представа на
македонски, на македонското оружје, особено македонскиот тип на штит кој што се прикажува на аверсните представи, и тоа е единствен или би рекол редок, ако не единствен случај на прикажување, на представување на оружје на монетите на едно кралство. Значи има спорадични примери, меѓутоа со толков интензитет само на македонските монети е присутно оружјето, особено оружјето кое што во еден момент било специфика и ексклузивитет само за македонската војска. Знам дека имаш внимание посветено на оно што се вели воена реформа во времето на Филип II. Јас би сакала само малку да дадам еден вовед во се во ова. Јас како историчар сум следала кои императори или владетели стануваат големи и во подоцнежниот период. Го земав за пример Филип II, потоа англиската кралица Елизабета I и Петар Велики. И кога ќе ги споредам, сите тие почнуваат од една иста основа, несредени обштествено-економски основи во државата, финансиите се засегнати катастрофално и секако војниот дел е исто така во еден низок домен. Нив што ги прави големи, тоа се војните реформи, финансиските реформи и реформите кои што вклучуваат развој на науката и технолошките пронајдоци. Така што, ајде сега да се вратиме на теренот на Филип II. Што го прави него голем? Пред Филип II ќе го споменам само Архелај, македонскиот крал, кој што владе 413-399 година, кој што исто така прави сериозни поместувања во поглед на воената организација, во поглед на воените реформи, во поглед на осигурување на безбедноста на кралството преку изградба на утврдување, особено спрема јужната граница кон Тесалија и северната граница спрема Пајонија кај Демиркапија. Тој истовремено се зафаќа со доста инфраструктурни проекти, односно градење на патишта како еден од главните предуслови за да се зголеми нели мобилноста на војската, која што по потреба би можела во најбрзо можно време да стаса на потребната дестинација и евентуално да интервенира. Исто така, она што е интересно кај него е тоа што тој идентификува меѓу ситните земјопоседници потенцијални регрути токму за пешадиската војска. Зошто, бидејќи тие луѓе не биле толку врзани за земјата како големите земјопоседници кои што биле врзани за обработката на земјата за имотот, и не биле толку расположени за војна, за разлика од нив тие пониски сталежи, тие по неимотни жители на кралството биле порасположени нели за да се вклучат во тие војни. Тој практично ќе ја направи таа реформа која што околу три века подоцна ќе ја спроведе и Гај Марије во рамките на неговите воени реформи на Римската републиканска војска. Меѓутоа се разбира најсуштинските воени реформи кои што ќе го предиспонираат нели успехот на македонската војска и во времето на Филип II и нели во време на особено во време на неговиот син и наследник Александар III Македонски, ќе ги направи токму Филип II. Имено тој, после убиството на Александар II, додека бил заложник во Теба, ги изучувал воените вештини од еден од најголемите, би се рекло, генерали на раната антика, во грчкиот свет, тоа е генералот Епаминонда. Токму како резултат на тоа, во моментот кога ќе
дојде на власт во 359 година пред нашата ера, тој сите свои стекнати искуства ќе ги имплементира во напорите да ја реформира војската, најпрвин создавајќи една солидна, цврста пешадија со околу 10.000 војници, кои што ќе бидат специјално обучени за војување според неговата иновација, иновативна тактика и стратегија и прилагодени нели на неговата инвентивност во поглед на оружјето, односно конкретно воведувањето на сарисата како главен сегмент на офанзивното оружје на македонската фаланга. Тој прави и реформи во поглед на фалангата, тоа е оној избиен ред на војување, кој што се разликува генерално од грчката фаланга по тоа што го продлабочува редот на фалангата. Односно, додека грчката фаланга имала 8 редови на војници во длабочина, Филип II со таа реформа ќе го зголеми длабочината на фалангата на 16 реда. Сето тоа било предиспонирано од токму од долгото копие сариса, кое што е со должина од 4,5 до 5,5 метри, па дури во еден период по смртта на Александар III Македонски, во периодот на хеленизмот, има интенција и на уште поголемо продолжување до 6,5 метри. На тој начин војниците од четвртиот и од петиот ред на војската, односно во редот на фалангата, можеле да ги проектираат сарисите во првиот ред и така концепираната... Ние имавме на слайдовите, мислам дека некаде на почетокот ти ми одбележа дека ја имаме таа фотографија, што фактички сега во моментов ние зборуваме. Само ова е првата фотографија. Кажи ми, што гледаме на оваа фотографија? Ова се фреските од гробницата Гиос Атанасиос во близината на Солун, каде што се представени македонските фалангисти со тие карактеристични долги копија сариси. И мислам дека следниот слайд, еве го тоа што го говореше. Тоа што го зборувавме, тој избиен ред на војување, фалангата, која што е продлабочена на 16 редови, каде што, како што гледаме, и војниците од четвртиот и од петиот ред ги проектираат своите копија. Вака концепираната воена формација во услови на идеално рамен терен била неприкосновена сила во тој период на раната антика, на која што ниту една до тогашна сила, како што потврдува нели историјата, не можела да и се спротистави. Кулминацијата на неговите реформи, на реформите на Филип, како резултат на реорганизацијата на војската, како резултат на инвентивноста во поглед на новините кои што ги внесува во вооружувањето, ќе биде достигната со во битката кај Херонеја, која што се одржува нели на се случила на 2 август во 338 година пред нашата ера, кога Филип II нели заедно со Александар III Македонски ќе успее да ја победи сојузничката грчко-тебанска војна, битка, односно војска, се извинувам, и на тој начин ќе си го отвори патот за онаа негова идеја за да продолжи со освојувањата кон исток, односно војната против Персија, идеја која што, за жал, нема да ја реализира со оглед дека нели бил убиен во 336 година, идеја која што ќе ја спроведе, ќе ја реализира неговиот син и наследник Александар III Македонски, благодарение токму на овие реформи предходно кои што ги направил Филип II
македонски, иако и тој внесува нели новини, особено во поглед на воената тактика, во поглед на воената стратегија, кој што ќе му овозможат да успее во оние три последователни битки, во битката кај Граник во 334-та, во битката кај Ис во 333-та и последната битката кај Гавгамела во 331-та, да ги победи персиците и да ја порази Персија. Пред да укажеме на стратегијата, тактиката на војувањето, ти правиш едно подредување на она што го имаме како материјал, фактички оружје за напад и оружје за одбрана. Како делува таа војска со таков тип на структурирање на... Да, тоа е генерална. Генерална поделба, нели, на оружјето, на офанзивно и на дефанзивно оружје. Офанзивното оружје кое што било дел од воената опрема на македонската фаланга, главно се пред реформите на Филип се состоело од копија, кое што било под влијание нели на оние хоплицки тип на грчки копија, а со воените реформи и интродукцијата нели на сарисата во вооружувањето на македонската војска, главно офанзивно оружје, главен офанзивен сегмент во вооружувањето на тешко вооружената пешадија, пезетероите, ќе стане сарисата. Покрај сарисата, друг сегмент на офанзивното оружје е се разбира мечот, кој што се користел, односно имал функција, доколку се искористи сарисата и особено во кога битката се сведувала на битка гради во гради. Се работи за ваков тип, кој што сега оди на слайдот. Тоа се два типа на мечови, кои што ќе ги образложам. Значи, мечот се користел во услови на битка в гради во гради, кога битката била сведена на битка од близу, при потери, при освојување на градови. Во македонската војска, во вооружувањето на македонската војска, доминантни се два типови на мечеви. Првиот, што го гледаме сега на фотографијата, е така наречен мечот типот Махајра или Копис. Овој тип на мечеви се едносеки и се широко распространети, значи ги има на еден широк географски регион, на едно широко географско подраче, почнувајќи од југоисточна, источна Шпанија, каде што се познати под името Фалката, па преку присутни се во Грција, на поголем простор, на во Италија, Северна Италија, Етрурија, на поголем дел од Балканот до Босна. Значи се работи за едносек меч со брановидно сечиво, на кој што рачката вообичаено му била во вид на стилизирана животинска глава, најчесто конска глава. Овој тип на мечеви е со просечна должина од околу 50 сантиметри и ширина околу 3,5 до 4 сантиметри на сечивото. Бидејќи биле едносеки, тие биле попрактични за конјаничко војување, бидејќи со нив не се боде, туку се сече непријателот. Во тој контекст имаме и известувања кај Плутарх, кој што во рамките на биографијата кој што ја напишал за Александар III Македонски споменува како тој токму пред битката кај Гавгамела во 331 година пред нашата ера вежбал токму со мечот овој тип, односно мечот типот Махајра. Во поглед на присуството на наоди од овој тип на меч, бројката на наоди во нашата земја воопшто не е занемарлива. Откриени се десетина примероци, при што имаме една локална варијанта која што претежно доминира во
е концентрирана на локалитетите во Охридско-Струшкиот регион, а повеќето од овој тип на мечеви потекнуваат од локалитетите во југозападниот дел на нашата земја и во јужниот дел на нашата земја, односно од Гевгелија Вардарски рид, понатаму од имаме од Скопско, од Жданец, една махајра, од Пелагонија, односно од некрополата Црквиште Беранци, каде што имаме една махајра, која што има директни аналогии со една махајра откриена во рамките на некрополата Синдос, која што се наоѓа во непосредна близина на Солун. Понатаму тука се махајрите од Дедели Валандовско, така да имаме имаме некој десетина, може би повеќе примероци, кои што би можеле да се атрибуираат во зависност од периодот дека се користени, односно дека биле делот во оружувањето ете на тие војски, со оглед што повеќето од нив се најдени во војнички гробови, односно во фунерарен контекст, каде што биле погребани војници. Вториот тип на мечеви кои што биле стандард во вооружувањето на македонската војска се овие мечеви што ги гледаме сега во моментот. Тоа се така наречени ксифоси, односно ксифос тип на меч, кој што е карактеристичен по тоа што сечивото во долниот дел му е потесно, а кон врвот пламенесто се проширува и на средината на рачката има благо задебелување. Овие мечеви се со просечна должина од 50 до 60 сантиметри и ширина на сечивото околу 4 сантиметри и тие се попрактични за пешадиска борба, односно тие биле дел од стандардното вооружување на пешадиската војска, односно на тешко вооружените македонски војници пезетерои, бидејќи со нив можело и да се сече, но и да се боде за разлика нели од махајрата. И овој тип на мечеви е доста присутен, застапен како археолошки материјал на нашите некрополи, повторно на тие исти некрополи од северозападните и јужните делови на нашата земја, кои што практично и биле нели територијални вклучени, територијално вклучени во рамките на античкото кралство Македонија, особено во периодот на владењето на Филип II и Александар III македонски. Па така, ваков тип на мечеви имаме откриено во некрополата Милци во Гевгелија, понатаму некрополата Зелениште Валандовско, понатаму Штипско Криви Дол Радање, потоа во Требениште се откриени 4-5 примероци, Букри, Пелагонија и на некои други локалитети, значи нивната бројка е преку десетина примероци, со кои што ете добиваме представа и можност и потврда дека и овој тип на меч го имаме на нашата територија, особено во областите кои што, како што напоменав, биле територијално вклучени во рамките на античкото кралство Македонија. Се разбира најзначаен сегмент во офанзивното оружје, како што напоменав, е сарисата, која што реков дека е иновација на Филип II, која што е со должина од 4,5 до 5,5 метри и се состои од три главни сегменти, од три главни елементи. Тоа е железниот врв со должина од 51 до 55 сантиметри, што тоа е овој слайд, до 55 сантиметри. Врвот е во вид на поширок лист, кој што на средината
како што гледаме е зајакнат со ребро, кој што продолжува во масивен тулец, кој што е со диаметар од 3,6 до 4 сантиметри, со оглед дека поради должината дрвената рачка морала да биде нели по со поголем диаметар за да нема вибрации, за да не дојде до незино кршење, бидејќи зборуваме за дрвена рачка која што треба да биде долга до некаде меѓу 4-4,5 метри ако се одземе нели должината на врвот и задниот дел кој што бил во така наречен саурутер, кој што бил во функција на заштита на задниот дел на дрвената рачка, имал функција за баланс на копието, а истовремено, поради тоа што бил зашилен, можел да се користи и како оружје, доколку дојде до откршување нели на предниот дел од копието. А кажи ми, дали постојат податоци од каков вид на дрво се изработува сарисата? Дали постои некој специфично дрво кое што се користело за тоа? Сарисата се, според податоците кои што ги даваат историските извори, се правела од дрен и од црешово дрво. Во последниве години се правеа некои обиди во рамките на оној сегмент што се нарекува експериментална археологија, да се направи реконструкција на овој тип на оружје. Меѓутоа, за жал, никој нема успеано да направи, барем јас што имам гледано фотографии, слайдови, копија со толкава должина и со рачка која што нема да биде превиткан, односно нема да се нема да вибрира. Токму поради тој момент најверојатно и Андроникос во слайдот што го видовме, тој открива тој наод преку пањето на тумулот нели каде што се наоѓа гробницата на Филип II во Вергина и во гробен во фунерарен контекст ке го открие тој наот на железен врв на Саурутер и на еден железен ракав за кој што тој сметал дека служи за спојување на двата дела од кој што би требало да биде направена. Значи, тој сметал дека сарисата поради долгата рачка е направена од два дела. Меѓутоа, некои други авторитети кои што се бавеле со оваа проблематика и кои исто така се ослонувале на резултатите од таа експериментална археологија, смета дека тој железен ракав ја нема потребната должина за да ги држи двата дела од кои што би била составена рачката, туку го идентификуваат тој дел како позиција, односно маркер за точката на баланс на копјето кај конјаничките сариси. Значи, тој ја идентификува оваа сариса, овој наот кој што би му откриено Андроникос со конјаничка сариса, бидејќи конјаникот морал да го држи копјето со оглед на неговата тежина на средината, за да има баланс и однапред нели да обмисли од која позиција ќе го зададе ударот, дали од пониска, дали од повисока позиција, со оглед дека сарисата поради должината и тежината на железниот врв и сауротерот, кој што горе-доле се приближно исто тешки, токму повторно поради таа потреба од баланс. Значи, Маркел, еден од авторитетите кој што ја проучува исто така сарисата, се спротиставува нели на мислењето на Андроникос, кој што ја идентификува како пешадиска и повикувајки се на оние делови во сегментот на експериментална археологија, смета дека тој железен ракав не можел да биде во функција на спојување на двата дела, бидејќи ја немал потребната должина и го идентификува нели како маркер за балансот на заточката на баланс кај конјаникот, односно ја идентификува сарисата како конјаничка сариса, а како аргумент
за таа своја предпоставка го дава, ја дава представата на Александр Трети Македонски во битката Каис, на еден мозаик кој што потекнува од куќата на Фаунот од Помпеј, кој што денеска се наоѓа во археолошкиот музеј во Неапол. Предпознатлива е, сите ја гледаме таа, ја знаеме таа, да речам, тој приказ, таа слика. Ако се напаѓа, сигурно дека постои нешто што требало да го штити војникот. Кои се основните елементи кои што се користело како еден вид штита или заштита на војникот? Основните сегменти на дефанзивното оружје, кое што било стандарден дел од воената опрема на македонската војска, како на пешадијата, така и на конјаницата, бил шлемот, понатаму оклопот, нели, за заштита на градниот појас, кој што кај тешката пешадија бил олеснет, односно бил изработен од повеќе слоен лен, тоа се така наречени оклопи од типот лино торакс, понатаму штитот и нели кнемидите, односно штитниците на за подколениците. Во тој контекст кога сме кај дефанзивното оружје, тука имаме и некои специфики кои што токму може да се атрибуираат со македонско оружје, односно на кој што може да им се даде ете етнички контекст. Тоа е пред се штитот, македонскиот тип на штит, кој што се разликува од класичниот хоплицки штит. Да, ова се реконструкциите од наодите кои што потекнуваат од нашата земја, кои што ги споменат на почетокот од локалитетот Висока Бонче во близината на Прилеп. Значи, македонскиот тип на штит, за разлика од хоплицкиот, кој што бил во диаметар од 86, па дури до, до 1 метар, бил намален, што било предиспонирано од должината на сарисата. Ова што го гледаме сега е приказ од гроб. Ова е надгробна стела од Исар Марвенци, откриена во 1961 чинам, на која што е представен македонски фалангист во комплетна воена опрема со долго копие, со тој карактеристичен штит со таа македонска символика. Е, сега кога сме околу овие нешта, мене ми е многу интересно тактиката и стратегијата од прилика да ја образложиме како се војува ете во војската на античкото македонско кралство. Во основа новините во поглед на воената тактика и стратегија ги востановува повторно Филип II Македонски во рамките на неговите нели воени реформи. А во таја насока ќе продолжи и Александар Трети Македонски, неговиот наследник и син, со оглед дека тој модел се покажал како успешен, потврден во битките и ќе му овозможи, нели, благодарение на тие реформи, имплементација на тие воени тактики и стратегии, и тој да го освои, нели, целиот познат до тогаш цивилизиран свет. Па, впрочем, и по неговата смрт, со оглед на потврдеността на успехот на тој концепт на војување, ќе го задржат и неговите наследници се до, нели, крајот на македонското кралство со Перси, кој што бил поразен од римската легија. По Либи има еден текст во кој што дава еден прекрасен опис за судирот помеѓу тие два концепти на војување, односно римската легија и македонската фаланга. Како што напоменав на почетокот, кулминацијата на воените реформи и потврда за успешноста на воените реформи и идејата за
таа војна тактика и стратегија која што ќе развие Филип II, се огледа токму во битката кај Херонеа во 338 година, кога Филип ја победува сојузничката Атинско-Тебанска војна. Концептот на војување бил фалангата на средина и конјаниците на крилата, односно Филип II вообичаено го предводел десното конјаничко крило, а кое што се спротиставило нели на атинското лево крило, а пак Александар, на Александар III Македонски за прв пат му ја доверува, му го доверува водењето на левото крило, кое што требало да се соочи со десното крило на грчката сојузничка војска, кое што било составено, односно во чишто рамки, бил познатиот така наречен свет одред на тебанците, тоа биле елитно обучени, елитно оспособени војници. Идејата на неговата тактика била да го испровоцира непријателот да направи нарушување во фронталната линија, односно да направи отвор во фронталната линија, кој што ќе го искористи нели конјаницата да пробие, да направи неред во фронталната линија и да отвори простор за настап на фалангата, која што, како што кажав, кога ќе излезе со тие долги копија, ниту една сила, и особено доколку и условите на терен се рамни, бидејќи се работи за една гломазна формација, ниту една воена сила едноставно не можела да и се спротистави. Токму тоа го прави Филип и во тој потек се огледа големината на неговата мог за стратешко планирање, за стратешко војување, за воена тактика при битката кај Херонеа, кога прави тактичко повлекување и на тој начин ги предизвикува атинјаните да го забрзаат чекорот и да ја нарушат нивната кохезија, односно нивното единство во таа фронтална линија, да направат отвор, нешто што ќе го искористи Александар III, да навлезе во нивните редови и на тој начин да успеат, нели, да победат и да ја потврдат успешноста на ево тие воени реформи и таа тактика и стратегија на војување. Мислам дека ми донесе да видиме, имавме нешто на слайдовите, еден концепт на војување. Ова е она позната. Тоа е тој мозаик на кој што е прикажана битката кај Ис од куќата на Фаунот во Помпеј, каде што е представен Александар со копје за кое што нели Меркел смета дека припаѓа токму на тој тип на конјанички сариси. Да. Пред да ја започнеме емисијата, ние разговаравме за една исто така актуелна тема, а тоа е влијанието на актуелните современите политички договори во однос на проучувањата, односно историските археолошките проучувања. И во овој контекст би те запрашала, бидејќи сепак ти си човек кој што си научен советник во Институтот за старословенска култура, воедно држиш и одредени предавања на Филозофскиот факултет при Катедрата за археологија, што значи во моментов разговарам со човек кој што има најголемо научно право да даде коментар во однос на Преспанската спогодба и она што значи содржина на членот 7. Би те замолила ова да се искоментира, бидејќи вие како археолози имате свое мнение, свое мислење, пред се научно, а не политичко. А исто така, ние историчарите, особено еве да признам од мојот период, 19. век, каде што
Исто така на тој простор се случува македонската природба и не е сеедно кога некој со политички мистификации се обидува да конкурира на научниот дел. Впрочем, се уште постои она грчко-македонска комисија за која што ние не знаеме што има договорено и што има направено. Меѓутоа, сето тоа мене пак ја споменам како и на почетокот, премногу орвеловски ми делува, каде што постои едно министерство кое што определува секој ден како ќе се менува историјата. Ајде да се осврнеме на тој дел. Па ете, без интенција да се биде претенциозен, мислам дека во последниот број на гласникот на ИНИ, во кој авторство со Магдалена Манаскова, излезе една студија која што се осврнува токму на преспанскиот договор, а произлезе од учеството на една меѓународна конференција, чија што тема беше влијанието на политиката во културата, односно како политиката ги искривува, нели, културните вредности. Во тој контекст освртот и акцентот беше ставен токму на членот 7, односно трите става на членот 7, кои што едноставно ја инхибираат нашата наука да ги интерпретира сознанијата, кои што се светската историја досега ги потврдила, тоа се аналогии кои што ги имаме кај нас, кои што не можат поинаку и различно да се толкуваат од секаде во светот како што се толкуваат. Еве, јас би го прочитал во тој контекст, би ги прочитал тие три ставови кои што всушност се пречката во правилно, методолошки, исправно толкување на елементите на материјалната култура кои што ние ги ногеме и кои што практично се истите тие кои што ги има и секаде каде што допрело грчкото влијание преку нели. Да бидеме јасни, ние зборуваме значи во еден историски и културолошки контекст. Да. Значи членот 7 став 1 кажува дека страните прифаќаат дека нивното, односно разбирањето на термините Македонија и македонски се однесува на различен историски контекст и културно наследство. Во однос на првата страна, овие термини ја означуваат не само областта и народот во северниот регион на првата страна, туку и нивните одлики, како и елинската цивилизација, историја, култура и наследство на тој регион од антиката до денешен ден. Во однос на втората страна, овие термини ја означуваат нејзината територија, јазик, народ и нивните одлики со нивната собствена историја, култура и наследство кои се особено различни од оние кои се наведени во член 7. Јас само да дадам појаснување дека втората страна сме тоа ние, тоа е македонската држава создадена со борбите и декларирана на Асном. Меѓутоа ние сме сега втора страна и знам на почетокот од преспанската спогодба фигурира една бројка, не баре се бара мртов или жив, она, како од цртаните филмови. Е, токму овие три става од членот 7 од преспанскиот договор нас не ограничуваат да правиме нешто што целата светска, историска и археолошка наука го прави, односно ја интерпретира, ги интерпретира на тој начин врз основа на веќе восстановени вредности и резултатите од истражувањето. Е, сега ние, кога ќе најдеме, например, после подпишувањето на оваа спогодба, делови од таа материјална култура, без разлика дали се работи за оружје или пошироко, сите сегменти на материјалната култура, керамика, накид, кои што ги носат карактеристиките, нели, на таа елинска, хеленска култура и цивилизација, која што нормално дека била поразвиена и ние сме превземале влијание, мислам, соседот со тоа би требало не да се... Не сме превземале да само ние. Ако се подсетиме, ајде да кажеме, сите, каде е голема Грција во тоа време? Магна што, Грејка? Како во Јужна Италија? Италија. Па, токму тоа, како што кажав, тоа би било исто како сега грчкото влијание во Јужна Италија, особено во Кампанија,
каде што се присутни елементи на таа материјална култура и не само таму, него секаде. Дури и во јазикот? Секаде каде што грците допреле преку нивните градови колонии, преку нивните трговски врски, да се забрани некој да ги нарекува хеленски. Значи, тие се во Италија хеленски, односно се развиваат под хеленско влијание, во еден сегмент, многу сегменти од римската култура и цивилизација се развива под грчко влијание, под хеленско влијание, односно, а сите тие сегменти кај нашата страна не може да се интерпретираат како хеленски, односно, се особено различни од нели хеленската култура и цивилизација. Што би значило тоа во научното истражување, каков предизвик ќе биде пред нас? Морам да признам дека јас во мојот период навистина не можам да зборувам за некое друго население освен македонско христијанско население согласно условите политички, дека тоа османлиска држава во која што сите имаат една верска солидарност, а со модерноста почнува и фрагментацијата на тоа, па создавањето на новите држави. Меѓутоа, тоа е сегмент од македонската историја. Токму така, јас затоа и кажав, не без интенција да се биде претенциозен на присуството на овој материјал, присуството на оваа материјална култура и во тој сегмент и на оружјето недвосмислено нели покажува дека особено неговата концентрација во југозападните делови на Македонија кои што биле во рамките нели на таа горна Македонија и јужните делови на Македонија кои што биле во рамките на Амфаксетида, која што била област нели во долна Македонија, неминовно зборува дека и го потврдуваат едноставно фактот дека овие територии и физички во еден период биле дел од тоа кралство без никакви претензии. Нашиот предизвик е предизвикот на археолошката и на историската наука е едноставно вистински врз основа на восстановени вредности и методологии кои што се восстановени уште од 19-тиот век од истражувачите врз основа на нив да правиме правилна интерпретација. Бидејќи сме на крајот од емисијата, мене од режијата ми даваат сугестија дека можеби не ги поминавме сите слайдови. Меѓутоа, ние го искоментиравме ова, како да, се... Да, тоа е токму тој стратешки потек кој што го прави Филип II во битката кај Херонеја. Тоа е многу значајна битка. Кој што ги провоцира, ќе повторам, ја провоцира Атинската војска да го убрза својот чекор, а тој прави тактичко повлекување кон назад и доаѓа до нарушување на фронталната линија. Ова е... Ова е шлемот. Македонски тип на шлем, кој што има многу блиски аналогии во контекст на ова предходно што го зборувавме, со шлемот кој што е откриен во гробницата на Филип II во Вердин. Накратко само те прашам, од кој материјал се прави? Железо. Единствено, три примероци на овој тип на шлем се направени од железо и типолошки се разликуваат од генерално восстановената форма на така наречениот македонски тип на шлем, кој што личи на фригиска капа. Едниот примерок потекнува од гробницата во Вергина во Грција, другиот потекнува од локалитетот Исармарвинци кај нас. И третиот, кој што е во лоша состојба на сочуваност, доста е оштетен, потекнува од плетена во близината на Благоевград во Бугарија. Значи, тоа се единствени три примероци на шлемови, каде што нашиот примерок има многу блиски аналогии со примерокот од Вергина, откриени генерално на македонската и на, ете, на грчката страна, кој што, реков, се разликуваат од онаја восстановена форма која што се изработувала и од бронза, бидејќи кај овие примероци калотата ја следи формата на главата, а гребенот, како што гледате, повеќе личи на, стилизирана глава на орел, отколку на качулка, нели, од фригиски тип на капа.
Сега уште ова ќе го искоментираме и ќе им кажеме на гледачите да не гледат во следна прилика. Ова се оловни проектили кои што исто така биле делот во оружувањето на помошните воени единици. Какви проектили, извини? Оловни. А, оловни, аха. Биле делот во оружувањето на помошните воени единици во македонската војска, кои што се карактеристичи по тоа што содржат надпис, повеќето од нив содржат надпис. Конкретно, овие што ги гледаме потекнуваат од локалитетот Цареви Кули, каде што се беа откриени во Струмичкиот крај, да им кажеме на гледачите. Во рамките на оние капитални проекти и истражување, ископување, кои што се правеа пред 15 и повеќе години, беа откриени поголем број на ваков тип на проектили, кои што имаат исто така директни аналогии со проектилите кои што се откриваат во на просторот на Северна Грција и кои што се доведуваат во врска со обсадата на Филип II на Олинт во 348 година. Токму тој слайд што го видовме има надпис Мерна, што некои истражувачи го поврзуваат со името на Олинското пристаниште Месиберна, каде што се откриени и калапи за изработка на овој тип на проектили, а истите ете ги имаме и во Цареви Кули, дури таму имаме и еден кој што најверојатно носи наслов, односно надпис кој што би можел да се идентификува со Хипоник, еден од генералите на Филип, кој што бил вклучен во војната, односно во обсадата на Олинт во 348 година пред нашата ера. Бошко, јас ти благодарам. Имавме многу интересна тема и секако дека и во следна прилика ќе разговараме на темата за историјата на античкото кралство Македонија. Ти благодарам многу. И нашата работа продолжува, независно од спогодби и договори, политички акти, но ние, ете, како научници, должни сме да работиме и да истражуваме. Драги гледачи, повторно ви благодарам за поддршката, останете во добро здравје и се гледаме на редниот четврток. Добра ноќ!